Ацо, дали се на повидок некакви реформи во образованието на Македонија? Секако, Јецо. А кога не биле? Имено, Општина Битола најави дека ќе преземе не какви било, туку револуционерни реформи во школството. Како што вели старата поговорка, маката на се ќе ја натера општината. Многу од битолските училишта се со блокирани сметки поради неплатени долгови кои достигнуваат 2,5 милиони евра. Под притисок од исклучување на струја и греење се најавуваат реформи во битолското образование. Се очекува учениците да добиваат повеќе домашна работа, со што би правеле помали трошоци на училиштата, а децата до 8 години да ги школуваат нивните баби. Ако општината не успее да се снајде и да ги плати долговите, од општина Битола најавија дека целосно ќе ги укинат образованието во општината, затоа што и онака 97% од жителите на општина Битола се над 50 години, а младите битолчани се образуваат во Австралија, Канада, САД и Дубаи.